До сега имавме неколку пати вакви активности во градот, во некои училишта, на иницијатива на училиштата и прифативме иницијативата преку Фондацијата за култура и спорт за прв пат да организираме Графити Фест. Ја избравме оваа локација, зградите, комплексот на згради во близина на Октомвриска револуција и Средно економско училиште во Куманово, К4 блокот, како што го нарекуваат, во соработка со жителите и младите ентузијасти кои што живеат на оваа локација, го организиравме овој настан. Комплетно е покриен преку со финансиски средства од општина, преку Фондацијата за култура. Учествуваат некаде околу 10 уметници од Куманово, Скопје и Битола и останатите градови. Во оваа прилика сакам да им се заблагодарам што зема учество на овој символичен прв Графити Фест во град, кој што ветувам дека нема да биде и последен. Имаме цел да го уредиме и да дадеме една нова слика на овој дел или во овој комплекс кај што живеат голем број на наши сограѓани, а и да го претвориме во едно место кај што повеќе ќе се движат младите луѓе и ќе прават заеднички дружби и забави. Се надевам дека на овој начин дополнително ќе разбиеме и онаа монотонија која што владее во оваа корона криза. Апелирам сите да се придржуваат до прописите, да држат дистанца, да носат заштитни маски и секако со едни вакви активности да ги надминеме сите овие заеднички предизвици.